Драги ученици, во денешното видео ќе се запознаеме со уште две букви од македонското латинично писмо. Повторно ќе комбинираме веќе изучени букви за да ги забележиме гласовите Ц и Дж, а како ќе го направиме тоа, погледнете го видеото во продолжение. Денес ќе се запознаеме со последните две букви од ракописното писмо од македонската латиница. Но пред да го направиме тоа, ќе се подсетиме како некои гласови се пишуваат со слични знаци во кирилската азбука, а секако и во латинската. Ќе започнеме со гласовите Г и Г. Знаеме дека Г и Г во кирилицата се разликуваат по оваа цртичка. Истото важи и за малите букви. На истиот начин ги пишувавме и латинските букви Г и Г. Ако латинската голема буква Г изгледаше вака, ова беше големата латинска буква Г, или малата латинска буква Г и малата латинска буква Г. Гласот К е исто така еден од карактеристичните гласови на нашиот јазик. Разликата меѓу К и Қ во кирилската азбука е иста како што е и во латинската азбука, но кај големата буква, додека кај малата разликата меѓу К и Қ беше во оваа цртичка. Истото важи и за латинската буква, само што малата латинска буква се пишува малку поинаку. К и Қ. Букви кои се добиваа со комбинирање на два гласа, додека во нашата кирилска азбука имаат своји писмени знаци, односно своји букви. Тоа се буквите Л кои во латинската азбука се запишуваат како Л, а Л комбинација од Л и Ј. Или малата буква Л кирилица, Љ кирилица и малите латински букви Л и Љ. И уште една буква која што се добива со комбинирање на два гласа, додека во кирилската азбука има свој знак, тоа е буквата Њ, голема и мала. Во латинската азбука ќе ја добиеме со комбинирање на буквата Н и Ј. За да го добиеме писмениот знак за гласот З, во латинската азбука, тоа ќе го направиме со комбинација на буквите Д и З. За големата буква ќе ни биде потребна големата Д и малата З, а за малата З ќе ни треба малата Д и малата З. Обидете се да ги прочитате слеано овие две букви. Дз, Дз. Звездан. Дзид. А за буквата Дж ќе треба повторно да ја напишеме буквата Дз.
со тоа што сега комбинацијата ќе биде од Д и Ж, односно на З ќе го ставиме знакот со кој што З ќе ја запишеме како Ж. Така што сега ги имаме гласовите Д и Ж за да го добиеме гласот Дж, односно Дж, Дж, Дж. Истото важи и за малата буква. Джими, джин. И еве како изгледаат буквите од латинската азбука по редоследот од македонската кирилица. И тука ги имаме и останатите букви. И бидејќи ги знаеме сите букви од латинската азбука, веќе можеме да кажеме дека знаеме да читаме и да пишуваме со латинско писмо. Со овие две букви го заокружуваме изучувањето на ракописното писмо од школската верзија на македонската латиница. Сега можеме да кажеме дека знаеме да пишуваме со латинско писмо, но за да се стекнеме со вештина за убаво пишување потребно е вежбање. Затоа, земете лист хартија, молив и вежбајте убаво пишување. Напишете зборови во кои новите букви се среќаваат на почетокот, во средината и на крајот од зборот. При пишувањето внимавајте на обликувањето на буквите, запазувајте нивно подеднакво растојание во зборот и особено внимавајте на нивното поврзување. Ви посакуваме пријатна работа и ви благодариме што не гледавте.